Најсреќното племе во светот. Не знаат за броеви, не спијат ноќе и живеат во сегашноста. Луѓето од племето Пираха се целосно среќни, без електронски уреди и погодности на современиот свет. Овие луѓе совршено се согласуваат без систем за броење и чувство за време. Тие дури немаат броеви на нивниот јазик. Пираха е домороден народ на Амазон, кој долго време е населен во бразилските дождовни шуми. Тие се потомци на индијанците Мура, кои сѐ уште водат практично непроменет начин на живот и не покажуваат интерес за современиот свет. Обидите да се воведат во цивилизација биле неуспешни. Пирасите се верни на нивниот традиционален начин на живот, што им овозможува да бидат среќни. Населението на ова племе е околу 400 луѓе. Живеат како и нивните предци: дрвени колиби, лов и трговија. Но дури во споредба со другите племиња, пирахите се единствена заедница. Таа е организирана така што една личност има можност да биде што е можно порелаксирана и да ужива во моментот. Во ова племе нема водачи, сите се еднакви. Тие главно се моногамни, иако имаат малку забрани. Тие немаат навика да складираат храна и други работи. Го јадат она што пораснало во моментот или она што го фатиле сега, а следниот ден бараат нова храна. Живеат ден за ден и не се фокусираат на иднината и минатото. Истражувачите кои ги проучувале неколку години истакнуваат дека тие се способни да прават бродови и да произведуваат потребни производи, како што се млеко и шеќер. Знаат како да го направат тоа, но полесно е да ги добијат овие готови производи во процесот на размена. Една од нивните најневообичаени карактеристики е што имаат сосема поинаков режим на спиење отколку луѓето во цивилизацијата. За нив вообичаен е повеќефазен систем на спиење, кога едно лице спие 20 до 30 минути неколку пати на ден. Ова е алтернатива на долгиот сон.